Со 8 куршуми убиене Аргетин Асани, заменик директорот на управата за јавни приходи во Струга. Денес околу 13 часот и 15 минути тој беше застрелан од црн голф. Убиецот е 23 годишниот Абдулах Г, кој попладнево сам се пријави во полиција. Инцидентот се случи во близина на градските плажи на улицата Маркс и Енгелс во строгиот центар на градот, густо населено место со многу деловни објекти. Напаѓачот со 8 куршуми во градниот кош и вратот го усмрти Асани. Околу 13:15 часот, кој донели лицето Аргетин Асани во нашето оделение, односно во хирушкото оделение Струга, со прострелни рани во градите и во вратот. Во моментот на приемот е констатирана е неговата смрт и за жал не можевме да даваме никаква помош. Во струшката болница тага солзи и пискотници, семејството во шок, вознемирени и граѓаните. Пукотниците среде бел ден ги преплашија стружени кои не сакаат да зборуваат пред камера. Не сум тука, не знам ништо. Не видовте, не слушнавте ништо? Не видовте ништо? Не. За сега не се познати причините за убиството, инаку 42 годишниот Асани е висок функционер на ДУИ и во јавноста познат по инцидентот при изборот на председател на Струшкиот огранок пред неколку месеци, но и нападот на полициски службеник лани. Полицијата и јавен обвинител извршија увид на лице место, а во моментов се врши и претрес во домот на убиецот.